Сдруженијето на пензионерите од Кочани идниот период ќе продолжи со своите редовни активности. Станува збор за спортски ангажмани со цел рекреација, одмор, забава и дружба на пензионерите во земјава, но и во странство. Планирани се учества на регионални надпревари, како и неколку дневни прошетки во соседна Албанија. Директорот Ѓорги Серафимов детално ги најавува содржините планирани за предстојната сезона. На 10 јуни ова година, тоа е иниот вторник, ќе се одржи републичката ревија на музика, песна и игра на ниво на Сојузна Сдружение на Македонија. На него ќе учествуваат ансамбли, пејачки групи, игрорни групи од 34 сдруженија од Македонија. Ние сме исто така избрани, оти тоа тај подизбор беше направен на регионалните музички ревији. Тие најдобрите се одредени да учествуваат и на оваа ревија што се организира во универзална сала во Скопје на 10.6. овој месец. Нашата игрорна група е одредена да изведе две ора, и тоа машкото и потрачулка, така се вика тоа. 14.6. овој месец, значи, ќе се одржат регионалните спортски игри во Берово. Нашите припреми е тука што видовте, тоа се тука се овој припрема у Пикадо. На градскиот стадион сите атлетски дисциплини имаме трчање мажи и жени, тегли на јаже, скок од место, фрлење кугла. У сите тие дисциплини веќе имаме добар подизбор на спортисти пензионери и они се припремаат да земаме што повеќе места, први места во Берово, со освојувањето на повеќе у тие 11 дисциплини. Дали поединачно или колективно, сите места први што ќе ги изедеме сега, со тоа ќе учествуваме на републичките на 6 септември во Тетово. Серафимов додава дека интересот за учество во овие игри од година в година е се и поголем. Годините и не се толку важни кога во себе некој носи позитивен спортски дух и енергија.